Знаете што ми се допаѓа? Што утро отец вели, со што ќе ми изненадиш? Да. Значи Тука гледам повеќе работи. Значи дека го очекуваш тоа. Па да. Тоа ми се допаѓа. Не само јас, мислам дека сите во Телма веќе. Ќе биде претенциозно да се фалам веќе. Инаку ти направи гриз од сношти, бидејќи нели тоа ми е дел од мојата редовна практика, нели? И не знам од кога не сте јадела гриз? Со децата мои, така? Од време на време кој ќе направам, знам, ама не го практикувам нешто многу. Меѓутоа, е здрав да се користи. Како не? Вака ќе го направиме сега утрово. Не знам, затоа велам со што ќе ми зарадиш 3 пати го правам, што ти е планот, Да речеме каша од гриз. По практично здравје. Не, сериозно, кога не знам кој ми рече да не гоел, веројатно може малку гој бидејќи нели и бебињата сепак го користат, го консумираат токму поради причина што е здрав и добар нели со своји нутритивни вредности, така што утрово ќе папаш гриз. Добро, ти благодарам што се грижиш вака за мојата искрена. Па не, сериозно бидејќи го подготвав сношта и вила мај ќе А ти во која комбинација ќе го конзумираш? Со какао го консумирам, се имаме некои таму други елементи, меѓутоа овој пат ќе ставиме банана малку, ќе ставиме пудра. Ма ти се правиш како каша? Да. Добро. И плюс, не заборавме шумсковаш, меѓутоа и соба ќе биде добра. И со тоа ќе завршиме работа. Добро, 22 минути сме по 7 на часот. Идеално време за да будиме нашата Весна Гиновска. Во овој период од нашата емисија се вклучуваме и стандардно, нели, сакаме да се пробудиме заеднички со најразлични наши јавни личности. Ово утро одлучивме да ја поздравиме и да ја заблагодариме што утрово ќе биде заедно нели дел од нашата утринска и се разбира дел од вашите утра, доколку и вие сте на фреквенција на Телма, нашата позната оперска пејачка и драга пријателка би рекле Весна Гиновска Илкова. Весна, добро утро. Добро утро, Весна. Благодарам на поканата. Драги луѓе, во ова врнежливо утро, еве, да се чуеме. Да. Како си ни Весна? Да, некако врнежливи ни се деновиве од пролета и минатата седмица и ова, а ти влија или некако дождот позитивно, негативно или? Искрено, дождот е богатство. Браво, Весна, да некој да се сложи со мене, бидејќи само критики добивам, само ти можеш да уживаш мирилот во дождот. Така што овој период од годината е многу нормален за овие вртежи и треба да ги има. А ние како ги подмислуваме, дали добро или лошо, малку помалку битно. Дефинитивно се сложам, апсолутно. И не знам колку пати го споменувам моментот кога едно нешто научив. Не постои лошо време, постои несоодветна облека. Сега знаеме да се справиме со некои нели состојби во сообраќајот, меѓутоа го ставаме настрана. Весна, практикуваш некој пат, бидејќи велиш богатство, тука сме јас и ти, да го чувствуваш онака баш да го мирисаш дождот и да одиш пеш? Да, го сакам дождот, освен што нели има убава природен мирис, како да кажам, од состојбите во природата, едноставно представува и богатство за околината, богатство за природата. Тоа е, како да кажам, едно од најбогатите природни состојби кои што треба да се почитуваат. Јас сакам да пешачам, поособено наводно во после дожд, откако испарува. Тој мирис го сакаш посебно. Прекрасно. Да. Одлично, Весна. Саботата кон неделата имавме промена на часовникот, па би сакала да те прашам и во таа насока, кога вообичаено започнуваат твоите утра, дали си ранобудник, дали сакаш да уживаш во тие некои мирни моменти кои што многумина знаат да си ги украдат само за себе, и дали некако ова поместување на часовникот ти направи проблем, ти влијаеше некако или пак некако брзо се прилагодуваш и едноставно уживаш? Ова те прашуваме, бидејќи минатата седмица говоревме дека адаптацијата некој знае да биде тешка и за жал според некои научни медицински истражувања за жал најголем број мозочни удари понекогаш се случувале во првиот понеделник по промената на часовникот. Да, тоа беа новите истражувања кои што ги гледавме. Истам може јас поборник од така.
е темата, нели? Да остане метан. Така Весна драга, бидејќи имаме мал проблем да те слушнеме, дали ќе може повторно реконексија да направиме со колегите од режија да бидеш повторно на линија? Или ако не е проблем поблиску малку до телефонот да видиме? Да. Ајде Дали сега. мислиш? Сега мислам дека те добро те слушаме. Прости мала на дигресија. Да. Дека сум поборник за тоа да времето во текот на целата година не овој како сега. Да не го менуваме, тоа е едно вака мое лично мислење, но инаку да, ранобудник сум, станувам доста рано, првото утринско кафе го пијам заедно со вашата утринска емисија. И тоа особено ни е многу драго, Весна. Огромен комплимент е тоа за нашата екипа. И ја гледам со голема радост и секогаш. И еве денеска се подготвувам за моите врски со моите студенти, предавањата полека да се вратиме, да речам, во една нормала, колку после онаа голема трагедија која што не погоди сите. Дефинитивно, дефинитивно. Една убава работа која што можеме да ја прочитаме, Весна, дека имаше прилика 2025 да го прославиш, чинам ако не грешам, 89-тиот роден ден на нашата почитувана Милка Евтимова. Да. Милка Евтимова е мојот професор, прв професор во овде. Започнав со мојата работа, започнав со мојата професија, учење на професија. Секогаш се би заедно, никогаш не кинале во после моите завршување на студиите, таа еве до ден станува и се надевам дека има долг живот, дека, како да кажам, ќе подару да кажам. Со мали потешкоти мора да признаеме, меѓутоа вака ќе се ветиме дека за скоро ќе може да не ја посетиш и утринската на Телма. Само уште нешто за крај, бидејќи со Цеце велиме, ова ќе биде период дефинитивно на адаптација кај секој од нас кој што врши било каква дејност, нели, или свој занет, како што ти тоа го правиш како една од нашите најголеми примадони сопран. Мислам дека баш дека си и ги поставаш темелите конкретно кај нас. Ќе потсетиме дека се започнува од виолончело, па пристигнаш да бидеш денеска со епитетите за нашата примадона која што носи една енергија да ја пренесе таа можеби своја дејност и занет на новите генерации. Да си ветиме за скоро, Весна, дека ќе имаме прилика да те имаме во студио на разговор и да направиме една убава рекапитулација на досегашното искуство твое со работата. Да. Благодарам многу на поканата и на овој начин. Бидете поздравени, бидете позитивни како што сте секое утро и се надевам дека ќе се видиме во студио. Дефинитивно. Така е, Весна. Бидејќи во една прилика кажа дека ни ги сакаш оброците на денот, не знам како ќе го започнеш, само можеби ти утрото со каква храна? Може, се согласувам. Одлично. Весна, те поздравуваме. Наистина, благодариме за тоа што утрово се пробуди заедно со нас. Жалам што имаме некои технички проблеми, но си ветивме јавно, ќе имаме средба тука во студиото, каде што нема да имаме никакви прекини и навистина ќе зборуваме за убавите работи кои што верувам и проекти на кои што верувам дека ќе се работи оваа 2025 година. А навистина ни е огромен комплимент тоа што ми сподели кога се слушнавме телефонски, еве и сега јавно, дека навистина ние сме еден од твоите утрински ритуали кога кафето го пиеш со нас утринците и уживаш во темите, и тоа ни е само некаква мотивација плюс. Абсолютно. Да навистина и понатаму за сите оние кои што ни се верна публика бидеме доследни во изборот и на гостите и на темите, па и дури и на оброците. Да, па што сме си ние ако не си дадеме поддршка така на друг, и еве ја денеска Цеце ќе ја поддржам со добра подготовка на оброк, само да видиме. Дали не е уклучено во струја? Не е уклучен, добро, ја сега ќе го... Ајде. Аво ме гјураме. Биди така. Тука сум. Мислам дека ќе го јадеш.
Пред да го послушам, ќе поканиме Анастасија да Мотосојузот на Македонија, за да дадем дали доволно благо. Ајде. Анастасија ни е на линија да ја дознаеме и слушнеме официјалната состојба за тоа какви се патиштата широм нашата земја, со оглед на тоа што имавме и продолжен викенд, веројатно можеби имаше и мала гужва по граничните премини во текот на вчерашниот ден, но како и да е, насекаде е влажно бидејќи ни е врнежлива целата наша држава, но не само земјата, генерално регионот е таков. Анастасија, добро утро. Добро утро. Повелете со најновите информации. Ви благодарам. Сообраќајот на државните патишта се одвива непречено по влажни коловози. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини од македонска страна нема подолги задржувања за влез и излез од државата. АМСМ препорачува прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и внимателно управување со возилата, особено на патиштата за нискотлините, речните долини и клисурите, каде има можност од појава на одрони. Ова посебно се однесува за делниците Катланова-Велес, Маврово-Дебар-Струга, Виница-Берово и Кочани-Делчево. Накратко, утринава тоа беше се од инфоцентарот на АМСМ. За вакви или слични информации, вашите гледачи можат да не добијат на телефонскиот број 15555 или доколку имаат потреба од помош на пат на 196. На оние кои патуваат им посакуваме среќен пат, а вам пријатен работен ден. Благодариме, Анастасија, пријатен работен ден за тебе и се разбира за сите оние кои што се во Автомотосојузот на Македонија, секојдневно не информирате за состојбата на патните правци широм нашата земја, нешто што сметаме дека навистина е важно, затоа и го вметнуваме во нашето сценарио, со оглед на тоа што генерално имаме некој сообраќаен хаос кој што ни се одвива особено во главниот град. Сметаме дека ова се теми на кои што и тоа како треба да се работи, односно да се зборува. Докаде ни е кашичката со гриз? Чекам да завршиме. И сега не беше доволно благо, признавам. Добро. Мислам доколку би ме прашувал, за мене беше доволно благо, меѓутоа, нели, Добро. од прилика според вкусот на голем дел од утринска, мислам дека ќе беше. Ете, дури може да се служи како подимки, јас би Да, рекла. и Таква интересно структура е има. што можеме да го ставиме во ладилник, Да. да си Може добие една малку еве потврда сега смеса. да ти сугерирам да сецкаш да малку бадеми и така да ги Знаеш, тоа е final touch-от. изненадиме до крај. Нели? И тоа ќе го Да. направиме.